Димитър Апасиев, доктор на правни науки, активист и политичар. Жесток противник на обществената нееднаквост, непријател и на власта и на опозицијата. Уште неседнат во канцеларија, веднаш го нападнавте новиот генерален секретар на владата Драги Рашковски дека е контрапленумец и дека своевремено играл онака како што свири ВМРО ДПМНЕ. Тој одлично се вклопува во она што еден познат професор Милан Кангарга го нарекува шверцери на собствените животи. Тоа се таа категорија на луѓе поради кој што прошлиот режим успеа да дотурка 10 години, имено ги опишуваме како конвертити. Луѓето кои што успеваа да и се упикнат на секоја власт, на секој властелини, и од тука е таа моја резигнација. Ја не сметам дека тоа е некое обвинување, дури и јавните функционери треба да имаат повисок прак на толеранција од критика од граѓаните, а тоа дека бил контрапленумец, всушност е јавно достапна информација, која што никогаш не беше демантирана. И, впрочем, јас бев пленумец во тоа време, па од тука се чувствував повикан да интервенирам. Згора на тоа и го познавам уште од време на студии и жалосно е да се констатира дека е подобар информатичар отколку правник. Имено да се китите со три магистратури и два доктората, треба да ви фали нешто во ваква констелација на односи. Така што мислам дека тек допрва ќе видиме дека тој не е кадарен да извршува ова функција. И колку да ви укажам дека не сум, како да кажам, парничар од без, например, колега наша генерација и другиот овој министер Лјупчо Николовски, за кој што јас имам одлично мислење и како кадар, и како студент, партиски активист на Социјалдемократскиот сојуз, меѓутоа човек кој се градел низ таа партија, а овој другиот кој што буквално за уши го донесува на таа позиција, сметав дека треба да се искритикува како кадровско решение. Обвинивте дека постои судирна интереси во новата влада. Истиот ден, практично кога таа беше избрана, рековте дека на фирми близки до новиот вице-премиер Кочован Дјушев им биле дадени дозволи за производство на струја. Сериозни обвинувања, реагираше дури и премиерот Заев. Ние како левица бевме принципиелно против тоа бизнес секторот да има вице-премиерска позиција. Ако се вистинска социјалдемократска партија, тоа место треба да припадне на синдикалец, а не на бизнесмен. Меѓутоа, тоа е нивен избор и треба да се носат со последиците. Имено, тие последици се тоа дека таквите сомнителни бизнеси, кои што водат корени дури од Белизе, беа одлика на предходната гарнитура и се надевавме дека нема да ни се повторуваат, но најновите истражувања покажуваат дека во тие конзорциуми се наоѓаат всушност фирми токму од тие даночни рајови, кои што во фелата и во економска и во правна фела се всушност синоним за перење пари, за матни сделки и така натаму. Со тоа мора да се понесе товарот дека човек кој има 15 фирми, првенствено ќе се огледа собствениот, а не општиот или народниот интерес. Стратегијата на Социјалдемократска партија да стапува во инцестуозен брак со бизнисот е погубна стратегија. Социјалдемократскиот сојуз не учи од собствените грешки, тоа беше во времето на Бучковски така, еве гледаме дека сега се повторува дури. Значи, тие треба да раскрстат со бизнис заедницата и да се свртат кон работниците, бидејќи таму припаѓаат идеолошки. Меѓутоа, колку повеќе не учат, толку ние сме тука да ги подсетуваме. До изборите левица беше исклучително активна. Потоа некако ве снема од јавниот дискурс. Снема пресконференции, ве нема во медиумите. Толку се разочаравте од резултатите, па решивте да се одморите или некоја нова тактика е во прашање? Не ви е точен впечатокот дека немавме пресконференции. Впрочем, имавме 6 пресконференции од одржувањето на изборите до сега и сите беа колективно бойкотирани од новинарите, што е чуден податок. Например, имате партии кои што освоиле помалку гласови на избори, а нивните пресконференции се покривани, додека нашите пресконференции не се покривани од страна на сега веќе провладините медиуми. Така што она против која се боревме, всушност ни се враќа како бумеранг и тоа е она што разочарува, особено во медиумскиот
простор, разочаруваат тие двојни стандарди на наши и ваши. Имено, доколку постоеше фер изборен модел, со освоените безмалку 13.000 гласови, Левица ке станеше парламентарна партија, зборувам, ако бевме една изборна единица. Така што таа бројка не е за подценување за партија која што е партизански направена, grassroot партија од предходни левичарски активисти и која што се обиде без никакви финансиски приходи, всушност, да се наметне во јавниот дискурс преку тие предизборни дебати, каде што нашите членови одлично се снајдоа за јавните прашања. Токму во тој правец. Постои известно уверување во јавноста дека ВМРО-ДПМНЕ практично ви искористи еднократно за да им одземете гласови на СДСМ, а сега кога веќе не сте им потребни, практично веќе не добивате простор во медиумите кои важат блиски до оваа партија. Тоа е нонсенс. Имено, ние не добиваме простор ниту во сега веќе проопозицијските или ВМРОвски медиуми, но не добиваме простор ниту во ПРО-СДСМ или сега веќе провладините медиуми, така што бойкотот е од двете страни и тоа докажува дека Левица е автентична партија, имено ние не сме ниту во портокаловите портокалови, ниту во сините сме сини, имено ние сме единствените црвени на политичкиот пазар, така што за очекување беше ваквиот однос од големите гигантски партии кон нас и не е точен впечаток дека ние сме одзеле некому гласови. И оној кој го познава донтовиот модел, значи зборувам како стручно, правнички, како изборен систем, знае дека и сите гласови да отидеа на контото на СДСМ, сите наши освоени гласови, СДСК ке имаше ист број на пратеници. Левица и вие лично принципиелно сте против членството во НАТО. Сега во овој момент кога новата влада најавува офанзива за брз влез во таа алијанса, каква ќе биде вашата реакција? Ќе преземете нешто радикално или ќе се задоволите само со некое соопштение? Па, именно ние сме единствената партија која што е отворена анти-НАТО партија, затоа што сметаме дека НАТО е еден остаток од периодот на студената војна во кој што ние како држава не припаѓаме. Имено Македонија е земја со европска, а не со натовска и милитантна традиција. Така што сметаме принципиелно од левичарски позиции сме против членството на Македонија во НАТО и сметаме дека тоа нема да донесе никаков бенефит на земјата за разлика од членството на пример во Европската унија. Во овој период кога се очекува според спекулациите побрз влез во НАТО, ако се анулира грчкото вето преку дипломатски притисоци врз Грција, очекуваме да се активира членот од уставот кој бара референдум за ова прашање. Имено сметаме дека народот треба на референдум да го каже своето мислење за влез во НАТО, доколку одлуката е позитивна, ние би ја почитувале, но во таков случај ние би ја воделе кампањата за анти-НАТО, односно за нечленување на Македонија во НАТО структурите. Благодарам за разговорот. Благодарам и вас на поканата.